Еден месец откако започна проектот Мој ДДВ за поврат на 15% од данокот на додадена вредност од секоја сметка, граѓаните добија известување дека за да можат да скенираат сметки ќе мора да ја ажурираат апликацијата. Обновата на апликацијата бара инсталирање одново, а не ажурирање врз постојната, бидејќи при повторно логирање потребно е да се внесе корисничкото име и лозинката. Воопшто не станува збор за нова апликација, во тек си е сегашната постојната апликација од моментот кога е излезена, него станува збор за нов модул, надградба во системот. Тоа значи еден вид поддршка на самата апликација за подобро функционирање, нејзино функционирање и подобро користење од страна на граѓаните. Значи останува истата апликација и само треба да се направи апдейт доколку тоа побара смарт телефонот. Значи ли ова дека се што досега е скенирано сега повеќе не важи? Не, воопшто не се избришани фискалните сметки, тие што се претходно скенирање, значи пак ќе повторам дека станува збор за само апдейт на самата апликација. И во извештај може секој граѓанин да си провери во самиот извештај кои фискални сметки ги има скенирано со старт од 1.7. За првиот месец од мерката поврат на ДДВ се скенирани 7,2 милиони сметки со вкупна вредност од 3,6 милиарди денари. Од оваа сума 395 милиони се платен ДДВ. Делот кој треба да се врати кај граѓаните е 59 милиони денари, односно 965.000 евра. Мој ДДВ ги дава своите резултати и резултатите веќе се видливи и се двојни. Двојни се од причини што граѓаните имаат веднаш поврат на 15% од уплатениот ДДВ и секако со добивањето на фискалните сметки, со барањето на фискалните сметки, граѓаните се како инспектори со кои што овозможуваат да данокот биде уплатен во буџетот на Република Македонија. Инаку придобивките од мерката Мој ДДВ денес беа промовирани пред граѓаните на Кочани.